И сега е време да се посветиме малку и на здравјето, како најважното нешто во нашиот живот. За среќа, медицината и технологијата одат напред, па во денешниот 21 век на вистина имаме многу можности да ги користиме современите придобивки на медицината во полза на здравјето. Мој гостин денес е професор доктор Зоран Трајковски, специјалист по радиодиагностика од болницата Аджи Бадем Систина, а зборуваме за новиот радиодиагностички томограф. Преце, добро утро и добре ни дојдовте. Добро утро. Треба да представиме една многу современа апаратура, која што ева за среќа е достапна и за пациентите од Македонија. Инаку ринген диагностиката и компјутерската томографија која што влегува во рамки НИСТ-та се развиваат уште во почетокот на 70-тите години, нели научниците која развиваат се добитници на Нобелова награда и од тогаш не престанува, значи да се осовременува и еве последниот збор и последните достигнувања ги имаме токму тука. За каков апарат се работи, професоре, кои се неговите можности и на кој начин може да го искористат сите оние што имаат потреба од добра дијагностика, бидејќи е најнеопходна за понатамошно третирање на една болест? Компјутеризирана томографија е дел од така наречено дијагностички имиджинг. Ова е малку странски збор. Имидж значи представа, слика, представа за нешто. Што значи тоа во секојдневната практика? Значи, компјутеризираната томографија користи рентгенски зраци. Тие кажавте дека е од 70-ти години, ја ќе се вратам уште назад, значи негде на крајот 19-тиот век, кога се откриени рентгенските зраци, тие се тие исти рентгенски зраци, кои што ние се уште ги користиме и наоѓаат поприлично голема примена во диагностиката. Значи, новиот компјутеризиран томограф користи рентгенска цевка, која што е веројатно најдобрата рентгенска цевка кај што се генерираат рентгенските зраци, бидејќи со технологијата што ја нуди производувачот, се добиваат рентгенски зраци кои што се многу моќни. Тоа е една од карактеристиките на новиот апарат, значи, рентгенската цевка која што ги генерира зраците е моќна, моќна во секаква секаков поглед, значи 130 киловолти е снагата, понатаму 300 милиампери е исто така снагата што ја има и може да испушти моќен рентгенски зрак. Тој моќен рентгенски зрак е фокусиран, значи не е тоа нешто да ние влеземе во зрачна зона. Значи, тоа е еден фокусиран, усмерен рентгенски зрак, кој што поминува низ телото во многу кусо време. Значи, таа моќна рентгенска цевка може да направи 512 пресеци во секунда. И апаратот, исто така, со технологијата што ја нуди. Што ни овозможува тоа? Тоа ни овозможува кратко време на сканирање. Значи, порано времето го меревме во минути, сега го мериме во секунди. Што значи тоа? Тоа значи дека, например, кога правиме преглед на мозокот, 3 секунди ни се доволни. Кога правиме преглед на бели дрвови, 5 секунди ни се доволни. Кога правиме преглед на абдоменот, 10 секунди ни се доволни да ние тоа го видиме. Што значи многу за пократко време се изложува пациентот на тие зраци, така, што значи, е најголема проблема. Времето не е само брзината во прашање. Значи, со тоа добиваме многу. Еве уште една илустрација. Значи, апаратот може да сканира меѓу систола и диастола. Значи, ударот на срцето во таа пауза меѓу едниот и другиот временски интервал ги прави пресеците, што ни овозможува да ние практички порано требаше да припремиме пациент посебно за сканирање, да речеме, на срце, на коронарните крвни садови. Сега веќе практички не ни треба никаква припрема. Требаше со старата технологија, да речеме, фреквенцијата на срцето да ја дотераме негде кај 60 оптимално за релативно брзите томографи што ги имавме. Сега може или да речеме ако пациентот има аритмија или прескокнување, тоа правеше одредени пречки. Сега практички тоа не треба да го правиме, бидејќи технологијата ни овозможува. Не е само брзината во квалитетот, него со тоа се добива уште една многу битна работа, а тоа е дека
со новиот апарат за компјутеризирана томографија го смалуваме зрачењето до 80%. Значи, тоа се испитувања правени во Америка, баш со овој апарат, не подценувајќи ја другата технологија што ни се нуди, но ви велам, тимот кој што го правил, тоа се експерти за мои колеги физичари и така натаму, за мерење на зрачењето од медицинската школа во Бостон, Харвард Универзитетот. Значи, тоа се луѓето кои што работат и за други произведувачи, не само за овој ние што го имаме. И они се дојдени до сознание дека тимот, ако е искусен и ако се направат добро протоколите, со специјалниот софтвер што го има апаратот, до сега беше негде до кај 40-60%, сега е веќе до 80% во однос на конвенционалните апарати. Што значи тоа? Тоа значи дека покрај брзината ние добиваме и многу помала зрачна доза, што е многу важно, особено кај малите пациенти. Освен овие бенефити кои што ги кажавте, пократка изложеност и помало зрачење во однос на пациентите, секако се добива и многу поголема прецизност во однос на апаратите што порано сме ги имале. Впрочем, вие три децени го работите, ова и сте имале можност, нели, да следите та еволуција на овие Како дијагностичари, дијагнозата ја поставуваме врз основа на она што го гледаме, значи врз основа на сликата, она што кажав на почеток, врз основа на имиџот. Ја не можам да најдам адекватен медицински термин за тоа, го употребувам овој што е вообичаено, да речеме, радиологијата, во иднина веројатно ќе се нарекува дијагностичен имиџинг. Така, таму оди работата. Инаку, генерално, се спаѓа во радиологија и секогаш ние мислењето, како дисциплина, радиологијата е една од поредките медицински гранки кое што поставува дијагноза. Ние поставуваме радиолошка дијагноза врз основа на тоа што го гледаме. Дали гледаме обична слика или вака современа, можам да ви направам компарација, да речеме, бидејќи на почетокот на мојата кариера имав можност да го видам првиот компјутеризиран томограф инсталиран на Институтот за радиологија и да е спореден, да речеме, сега сликата што тогаш се добиваше со таа технологија и сликата што сега ја добиваме. Значи, во однос на, ние велиме, резолуција е одреден број на информации кои што ние ги добиваме на слика, резолуцијата е практички совршена сега. Сликата што ја добиваме на органите и системите е совршена. Можностите што ги нуди апаратот да ние, кој ќе добиваме таа базична основна слика или она аксијален пресек што ние го нарекуваме во трансверзалната рамнина, со моќниот софтверски дел ние може да го реконструираме. Што значи тоа? Да го представиме она основна слика во неколку рамнина, вклучувајќи и така наречените тридимензионални рамнини. Понатаму тука се отвараат можностите за совршен и прецизен приказ, да речеме, на крвните садови, што порано беше, условно кажемо, проблем, бидејќи крвните садови се движат, срцето се движи. Исто така има движење и во цревните вијуги. Сега, заради брзината основна, ние тоа може да го добиеме како да скенираме пациент во мирување, знаете. Тоа значи дека може да добиеме совршенство на слика која што нас ни овозможува да ние бидеме многу прецизни во дијагнозата. Тука спаѓаат и еден куп на мерења кои што може да ги направиме благодарејќи на самиот апарат, но основата лежи во тоа што може да добиеме совршена слика, а со тоа добиваме и многу, многу прецизна дијагноза, што е крајна цел на нашата работа. Колку време го имаме овој нов радиодиагностички томограф? Апаратот за компјутеризирана томографија е инсталиран негде на почетокот на летото, значи негде беше 17-18 јули кога почнавме да работиме. Бидејќи нашиот тим, се технолозите се поприлично искусни во оваа проблематика и не им требаше долго време да се адаптираат. Ние ги користиме практички можностите на апаратот уште од старт. Зборувам за стандардните процедури. Ни останува малку да го усовршиме делот за спектрален имиджинг, тоа е една од придобивките што се добива со новиот апарат. Инаку, главно, да речеме, еве, користиме една можност што ја немавме предходна, а тоа е
флуороскопија, што значи тоа на кратко да објаснам, тоа значи дека кога правиме интервенција, да речеме од типот на биопсија, значи или било што внатре, можеме многу брзо да го видиме позицијата на иглата или било што ставаме во организмот, со тоа што се скратува времето на интервенцијата, се скратува, се добива многу во прецизноста, се скратува времето на анестезија, ако работиме по анестезија. Инаку можам да ви кажам дека со брзината на прегледот добиваме многу во оној сегмент кој што се нарекува педиатриски имиџинг. Значи, кај што треба порано или во голем процент кај што требаше да даваме анестезија за да го смириме малиот пациент да не се движи, сега тоа време го користиме заради брзината, го практички избегнуваме анестезијата, што е уште една придобивка, бидејќи не го изложувате пациентот дополнително на анестезија. Се отвараат широки можности, значи од мали бебиња, да речеме јас пред празникот имав две бебиња кои што беа практички родени истиот ден, имав родена аномалија на срцето, поставивме многу прецизна дијагноза, не употребајќи никаква дополнителна анестезија, него за тоа кратко време ние добивме совршен приказ на крвните садови и поставивме дијагноза која врз основа на која што кардиохирурзите ќе го решат проблемот што го има малиот пациент со тие вродени аномалии кои што чести не се така ретки во нашата практика. Јасно е дека единствено ако е точна и прецизна дијагностиката, тогаш може да се очекува и соодветна терапија и еден позитивен тек на болеста или, не знам, отстранување еве на аномалија, како што кажавте во овој случај. Што значи за вас лично, како професионалец и како човек со огромно искуство, можноста да работите со еден ваков апарат? Па, може да ви кажам многу. Мене ентузијазмот не ме напустил, бидејќи со баш овој апарат ја направивме првата радиофреквентна аблација на бенигна промена на коска во Македонија, можам да кажам, ова не е фалба, него тоа е успех генерален на целото македонско здравство, кај што, за жал, не е баш добра состојбата, но ви велам, ентузијазмот не ме напушта, бидејќи технологијата ве стимулира да вие работите повеќе. Усовршувањето и знаењето, ние како лекарска професија знаеме дека додека сме живи мора да пратиме што се случува и да се усовршуваме. Тоа ни отвара многу можности, особено на тие што доаѓаат после нас. Значи, се отвара пат на помладите генерации да дојдат и да работат. Јас ви спомнав дека ги знам можностите какви биле на првиот компјутеризиран томограф инструмент во Македонија. Сега исто така ги знам можностите кои се на најсовремениот компјутеризиран томограф веројатно во светот. Ги дава. Тоа значи дека секогаш ќе биде инспирација и стимулација да ние се усовршуваме се повеќе и повеќе, бидејќи самата технологија, она што беше невидливо, она што порано беше ситно, она што порано беше замачкано на таа слика врз која што поставена дијагноза, сега ви се отвара погледот и се практички гледате. Тоа во крајна инстанца е најголем бенефит за пациентот, бидејќи поставаме точна и прецизна дијагноза, кај што ефектот тераписки ќе биде многу подобар. А воедно и големо задоволство и привилегија и за вас, здравствените работници, затоа што имате можност, ете, она што никогаш било само сон, сега да биде реалност и да биде алатка во вашите раце, која може да искористите така, за да ни помогнете на нас. Овој супер модерен радиодиагностички томограф, кој што го има сега во Систина, имате ли сознание, го има ли во регионот, во околните земји? Па, јас колку ши имам сознание, бидејќи тоа е последен збор на технологијата, state of the art technology, така е вообичаниот англосаксонски термин. Нешто што е врв, така и се нарекува апаратот Apex, врв. Значи, ние го достигнуваме технолошки врвот, се надевам дека ќе го пратиме и оној што е диагностички врв за да стигнеме таму. Независно дали некој го има или го нема, битно е дека кај нас инсталиран и бенефит ќе имаат пред се македонските граѓани. Иако ние имаме пациенти
кои што даѓаат многу од страна, да речеме, пред се тука се од Косово, Јужна Србија, Албанија, сите тие ќе дојдат многу брзо до диагноза, бидејќи, велам, времето се мери во секунди, значи, на самото сканирање. После тоа ќе седнеме ние многу брзо со моќните машини што ги имаме за обработка на сликата, многу брзо ќе стигнеме до диагноза и ви велам, значи, бенефитот ќе го имаат пациентите независно каде се лоцирани, бидејќи имајќи привилегија да работите на таков апарат, имате привилегија и да им помогнете на пациентите, почнувајќи од најмалата возраст до најстарата возраст. Професор доктор Трековски, јас ви благодарам што одвоивте дел од вашето навистина исполнето и ангажирано време да дојдете да ни бидете гостин во нашата утринска програма. Секако со цели и со идеја да ги запознаеме сите оние што не гледаат ТВ и за овој нов томограф кој што од сега па понатаму, односно од пред повеќе од месец, не, без малку два месеци, ни стои на располагање во болницата Аджи Бадем Систина. Ви благодарам за гостувањето. Благодарам и на вас на поканата. Еве со овој разговор и ќе го заокружиме не само денешното издание на нашата утринска програма, туку нашето утринско дружење за ова работна седмица. Ќе ви посакам во име на утринската екипа убав остаток од денот. Имајте пријатен викенд. Се гледаме повторно во понеделник во часот и 25 минути. Бидете и понатаму со програмата на телевизија Алфа.